Дали сте знаеле дека покрај Охридското езеро има пештерски цркви кои датираат од 9-тиот век, а фреско живописите се од 13-тиот век? Од Љубаништа и Пештани во близина на манастирот Свети Наум, па се до стариот дел на Охрид и од Калишта во Струга, се до Радожда на самата граница со Албанија. Овие цркви се изградени во природни пештери, кои потоа биле доградувани со кршен камен, а кај некои биле додавани и монашки конаци. Охридско-струшкиот крај има многу верски храмови од сите конфесии, што укажува на едно богато духовно минато, но малкумина знаат за пештерските цркви кои се поврзани со испосничкото движење и околу нив има многу мистика. Испосниците живееле во пештерите до самите цркви, во минијатурни импровизирани соби, исклесани во каменот од само неколку квадрати. Тука наоѓале душевен мир, живеејќи прескромно, со време поминато во молитва. Денес се прават напори за заштита на духовното наследство од средниот век, кој е најдобар сведок за тогашниот верски живот на испосниците. Мирот, тишината и звуците на брановите и често тешко пристапниот терен ги прави овие цркви вистинско духовно доживување.